Господин Георгиевски, секое ваше појавување, после секое ваше појавување ја бранувате јавноста. Неодамна гостувавте на една телевизија. Во однос на Тодор Александров и Иванчо Михайлов, велите, тие се основоположеници на Обединената Македонија. Иванчо Михайлов... Независна идејата. Според одредени историски записи, Иванчо Михайлов се залагал Македонија, Швајцарија на Балканот, но без македонци. Горас, ке видам, многу сурово директен, како што викаш ти, секогаш сум бил провокативен, еве сега ке ми дозволиш да бидам провокативен. Значи, Иванчо Михайлов, Тодор Александров, Борис Сарафов и многу други што ги нарекува македонската историографија врховисти, се залагале, зборувале дека во Македонија живеат македонски бугари, затоа што во нивно време тоа било мнозинството со кое тие се соочувале, зборувале и говореле секој ден. Знаете, ние, нашите проекции од југословенската комунистичка историографија ги проектираме назад во историјата и како на бинго велиме овие се позитивните, а овие се негативните. Кога ќе погледнете и кога ќе ги разгледате биографиите на сите македонски револуционери, преродбеници, вие ќе се сочите со една сурова реалност која денешната македонска историографија тешко ја признава и тешко зборува за неа, а тоа е дека Иванчо Михайлов по прашањето на националната самочувство се определувал на ист начин како што се самоопределувал и првиот председател на ВМРО, Христо Татарчев. Човекот 1953 година починува, има спомени во кои за народот кој живее во Македонија го зборува истото што го зборува Иванчо Михайлов. Значи, тој е председателот на Гоце Делчев, на Даме Груев, на Ѓорче Петров, на Јане Сандански. Христо Татарчев е 10 години председател на ВМРО. Гоце, Даме не се председатели на ВМРО. Ние го имаме избришено и првиот председател Христо Татарчев, токму заради тоа што 8 години живее после слободна и независна, независна, така наречена слободна Југословенска Македонија и не сака да се врати во Македонија. Значи, во таа насока доаѓаме и другиот абсурд. Пазете, ние велиме нема говор на омраза против Бугарија во Македонија, против бугарите во Македонија, а дисквалификуваме луѓе од македонската историја само по еден основ, затоа што им наоѓаме некоја книга, некој интервју кај што се декларирале за бугари. Меѓутоа, повторно ќе ја кажам суровата вистина. Кога Иванчо Михайлов зборувал за македонски бугари и левицата и десницата го зборувала истото.